Полицијата во Рана Зура фатила 78 мигранти кај штипската населба Три Чешми. Откриени се откако камионот со скопски регистерски таблички во кои се превезувале незастанал на дадениот сигнал. Пошто шверцерите на мигранти се упатиле кон патот Штип-Кочани во изградба. Откако полицијата за кусо време го застанала камионот, во него се откриени 78 мигранти, меѓу кои има и деца и жени. Околу 4 часот во населбата Три Чешми полициски службеници од регионалниот центар Исток и СВР Штип сопреле товарно моторно возило со скопски регистарски ознаки, управувано од 46 годишниот СП и 32 годишниот совозач ТР, двајцата од Велес, кое претходно не застанало на даден знак, при што биле пронајдени 78 мигранти. Шверцерите се лишени од слобода, а мигрантите се донесени во дворот на Штипската полициска станица. Камерата на Телма забележа како дел од нив одмараат на тревата, чекајќи да бидат превезени во некој од центрите. Полицијата во разговорите со нив треба да откријат кои земји доаѓаат, како влегле во земјава и колку платиле на шверцерите до следната дестинација. За само 4 дена ова е втора група на мигранти која е фатена во близина на Штип. Во првиот случај на патот Штип-Радовиш кај Штипското село Лакавица се откриени вкупно 40 мигранти во комбе. Во тој случај возачот се обидел да побегне, но е фатен од страна на полицијата. Карактеристично е што и во двата случаи шверцерите се од Велес.